Предложените измени на Законот за државјанство на стендбај треба да се најдат во Комисијата за политички систем, но не се знае кога. Засега во собранието помина само потребата од измени на истиот. Партиите од албанскиот блок здружени. Законот предложен од Алијанса на албанците Алтернатива добива поддршка и од УИ, но македонските партии едногласно се против. За почетокот на неделава беше најавено и дека од МВР ќе изготват мислење за законот и ќе го испратат до законодавниот дом. Но досега го немаат испратено. Од ВМРО ДПМН најавуваат дека ќе поднесат амандмани за законот, бидејќи измените ќе довеле до менување на редот и поредокот на државата. Според најголемата опозицијска партија, промената на законот не смее да биде избрзана, иако се на став дека постојат лица кои треба да добијат македонско државјанство, но преку јасна процедура. И СДСМ ќе поднесат амандмани. Сметаат дека требало да се обезбеди широк консензус од сите политички партии. Спикерот на собранието Џафери, во својство на член на ДУИ, рече дека очекувал неговата партија да го поддржи предлогот на партијата на села. Ими рикетш по. Nëse ideja e përgjithshme është se është në interes qytetarëve, për interes qytetarëve po edhe besoj që edhe grupi parlamentar do të mbështes për 15 deputet janë që e marrë drejtën folin e mëtatine që asnjë nuk ka të thuhet se unë jam kundër këtij projekt ligji për shkak se e ka propozuar коалициони опозитар алтернатив алијанс. Павле Трајанов пак предупредува дека 70.000 лица би можеле да се стекнат со македонско државјанство во случај да се усвојат предлозите на партијата на села. Измените за Законот за државјанство предвидуваат државјаните од поранешните југословенски републики, кои до независноста на 8 септември 1991 година живееле во Македонија, да може да добијат македонско државјанство само со изјави од тројца сведоци или пак еден сведок кој живеел во истото населено место од каде е и барателот и да зборува еден од службените јазици во Македонија. Во меѓувреме, во собраниска процедура е и законот за попис. Од левица предупредуваат дека со предлог законот за попис се подготвува терен за фалсификат. Велат и тие кои се тука, и тие кои не се тука, и тие со државјанство, и тие без државјанство ќе бидат попишани. Реагираат дека директорот на Државниот завод за статистика има врзан подпис со заменикот од ДУИ. Ни спремаат попис каде немаме дефинирано вкупно население и вкупно попишано население, без ниедна јасна дефиниција за тоа кои единици ќе се попишуваат, само се наброени. Не е јасно наведено кои податоци ќе се прибираат. Прашалникот го нема, зборот диаспора го нема. Нема скоро никаков критериум, ќе се попишува се. И од ВМРО ДПМН во неколку наврати порачаа дека законот не смее да отстапува од европските стандарди.